Меѓународната ликовна колонија во Радовиш, која беше отворена на 29 мај, ќе трае до утре. На неа годинава учествуваат уметници од земјава, и тоа од Радовиш, Прилеп, Скопје, Пробиштеп, Гевгелија и Неготино. Освен нив, учествуваат и уметници од Турција, Русија, Бугарија, Црнагора и Србија. Тие овие 5 дена максимално ги користат за да творат во природа на манастирот Свети Георгиј во село Ораовица. Како што вели Тодор Јовановски, уметник од Белград, прв пат учествува на оваа колонија и верува дека ќе прерасне во успешна манифестација. Ствараме традиција и мислим дека оваа колонија ќе прерасте во една значајна, знаменита ликовна манифестација. А инаку работим фигуративно стикарство, еве се настикали вашава црква во Радовиш и една балерина, после ќе работам со клавир, една девојка како свири, така. Работим се од пейсажи, мртви природи. Дел од многуте уметници е и радовишанецот Благоја Јованов, кој долги години се занимава со ликовна уметност. Тој вели дека прекрасно е чувството да се учествува на ваквите колонии, на кои, освен што уживаат во создавањето на уметничко дело, тие се дружат и со останатите уметници, не само од земјава, туку и од странство, и дека разменуваат искуства. Прекрасно е да се тука на оваа колонија. Јас се веќе години човек, мега тоа, мега овие млади сликари, па и постари има странство, ние од них и учеме, право да кажем. Е, се во прекрасно, добро се тоа примени, ние работиме, сакаме да оставиме нешто за едните генерации. И ние сме од снивачите на оваа колонија, оваа втора поред година колонија и така. Меѓународната ликовна колонија во Радовиш се одржува втора година поред и полека оваа манифестација прераснува во традиција. Друштвото на ликовни уметници од Радовиш ја негува ликовната традиција веќе половина век, односно од 1966 година.